Почитувани гледачи, ви го презентираме нашиот видео избор, тема на неделата на Слободна Европа, посветена на актуелните настани во регионот и светот и нивната поврзаност и влијание врз Македонија. Овој пат за тоа дека светот станува се поранлив на хакерски напади. Оној последниот беше изведен преку веб камери и дигитални рекордери и го попречија пристапот на некој од најпознатите веб сајтови во светот. Неколку часовното нарушување дојде во време на големо страхување за сајбер безбедноста не само во Соединетите Држави, каде што оваа тема е една од главните во председателската трка. Во тек е истрага за тоа кој стои, но и какви се последиците од сајбер нападот. Хакерите искористиле стотици илјади уреди на глобално ниво да ја преплават со сообраќај мрежата на американскиот интернет провайдер DIN, пошто дојде до парализирање на големите вебсајтови, вклучувајќи PayPal, Spotify, Twitter, Amazon, eBay, Netflix и CNN. Джей Каплан од компанијата за безбедност Синек вели. So what's really unique in this situation is that the attackers are actually leveraging vulnerable devices that people are putting all over their homes, all over the world, to launch these distributed attacks. Being that these devices are so prevalent in millions and millions of households, and the manufacturers are not necessarily locking these devices down, it makes it really easy for an attacker to take advantage of those vulnerabilities. Каплан додава дека ваквите напади ќе се зголемуваат и во иднина. Ние всушност бележиме зголемување за 125% на вакви напади од година во година. Според него, ваквите напади со недозволување услуги предизвикуваат недоверба во веб сајтовите и ќе продолжат да се зголемуваат. But at the same time they don't necessarily cause data to be vulnerable, right? We're talking about websites going down, we're talking about data not necessarily being able to be accessed, but at the same time hackers are not able to get access to that data themselves. We're really just limiting the ability to perform normal functions over the internet. Директорот на Американското национално разузнавање Джеймс Клапер изјави дека ваквите, како што рече, недржавни напади се многу полоши од оние што ги прават Русија и Кина. Тој притоа прецизира дека Москва не била за овие сајбер напади. Во исто време во Прага чешката полиција уапси Русин по кој имало потерница во врска со хакерски напади врз цели во Соединетите Држави. Чешката полиција одби да даде повеќе детали за апсењето. Рускиот хакер се товари за учество во голем грабеж на шифри од професионалната социјална мрежа LinkedIn. Како и да е, многумина ова апсење го поврзаа со фактот што американската влада и официјално ја обвини Русија за сајбер напади врз податоци од раководството на Американската демократска партија во пресред на председателските избори на 8 ноември. Рускиот председател Владимир Путин веднаш потоа уште еднаш повтори дека тоа не е од интерес на Русија и оти Москва не сака да влијае врз американските избори. Хистеријата е подигната намерно во Соединетите Држави за влијанието на Русија во американските председателски избори, рече Путин. Според него, тоа е со цел да се сврти вниманието на американскиот народ од суштината на она што го објавуваат хакерите. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видео избор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Македонија не е исклучена од можноста да биде дел од голем хакерски напад, велат експертите, додавајќи дека не постои заштитно апче против тоа. Според нив, нападите не се сведуваат само на крадење пари, туку често се користат за да се смени содржината на сајтот и да се испрати некаква одредена порака. Марија Тумановска. Ако до пред некое време постоеа и најмали сомнивања во можностите и опасностите кои ги предизвикуваат хакерските упади, денеска свеста за последиците од нив е на многу повисоко ниво. Дека оваа појава ги надминала нашите очекувања потврдува и фактот дека сега веќе може да се изгуби и човечки живот доколку се случи хакирање на медицинска опрема. Најупатените во оваа област предупредуваат дека хакерските напади се голема закана и не се сведуваат само на крадење на пари од кредитни картички или крадење на доверливи информации. Имавме ситуација, еден хакерски напад на вебсайт кој што е за онлайн дейтинг. Информациите кои што беа украдени при тој хакерски напад направија неколку лица во Америка да направат самоубиство. Значи, толку се на високо ниво сериозни заканите од хакерските напади и денеска можеме да кажеме дека веќе свеста дека тие постојат и дека се секојдневие, особено кај институциите, е на високо ниво.
Најчеста мета на хакерите се тие кои што имаат вредни информации или работи, или се составен дел од некоја поголема слика. Тоа се, например, финансиските институции кои се составен дел од една голема мрежа на дигитални трансакции и доколку бидат нападнати, можат да загрозат и луѓе кои што не се од Македонија или луѓе во други земји. Пиперевски објаснува дека секој граѓанин кој поседува вредни информации, договори, документи, лични податоци или финансиски информации може да биде предмет на хакирање и злоупотребен за друга цел. Треба да знаем, секогаш за да се случи хакерски напад, треба да има вредност. Тоа значи мотивот на хакерот е вредноста која што ќе биде добиена од хакерскиот напад. Најчесто вредноста, како што сите знаеме, хакирана веб страната на МВР, хакирана веб страната на не знам некоја друга организација, тие се хакерски напади кои што имаат мотив да пропагираат некаква порака. Значи не да украдат, бидејќи хакирање на вебсайт значи да се промени содржината и да се остави порака дека некој бил тука. Хакерските напади се комплициран процес, велат експертите, но тие се реалност. Македонија не е исклучена од можноста да биде нападната во глобален хакерски напад, но дискутабилно е прашањето дали е таа безбедна од овие напади. За да се заштитиме, не постои магично апче. Единствена работа е да ги следиме препораките за безбедно користење на интернет, за безбедно користење на сервисите кои што ги користиме, тоа се социјалните мрежи, електронската пошта, секојдневното користење на компјутер, тоа значи дека пиратска верзија на оперативен систем, пиратска верзија на антивирус, програма и така натаму представува директна закана и можност да се случи, многу голема можност да се случи хакерски напад на нашиот компјутер. Токму затоа експертите препорачуваат да се следат препораките и луѓето да се едуцираат за тоа што представува безбедноста и што треба да направат доколку се случи таков инцидент. Посебно внимание на ова треба да посветат компаниите и институциите, бидејќи повеќето од нив денеска не знаат да се справат со компјутерските напади. Ја следевте видео темата на неделата на Слободна Европа. Следете неповторно секој петок на нашата интернет страница slobodnaevropa.mk.